Штипските пожарникари конечно опремени. Од денес 35 пожарникари од територијалната противпожарна единица добија комплетно нова заштитна опрема согласно Законот за опремување на пожарникари. Општина Штип од својот буџет одвои 1 милион и 300 илјади денари, со што овие храбри момци обезбедивме целосна опрема, нови униформи, заштитни чизми и заштитни ракавици, со што ќе можат поедноставно и сигурно да извршуваат секојдневно својата работа. Николов најави дека и во наредната година ќе продолжи инвестирањето во противпожарната служба со цел да им се олесни работата. Во текот на наредните денови, се надевам дека ќе биде тоа пред новогодишните празници, тоест во текот на утрешниот ден, ќе потпишеме договор за набавка на ново противпожарно возило во вредност од околу 220.000 евра, со што се надевам дека на почетокот во 2021 година оваа територијална противпожарна единица на општина Штип ќе се скраси со ново противпожарно возило, каде што нашите пожарникари ќе бидат пратени на соодветна едукација и обука за истото возило, како и за дополнителната опрема која што следува со него. Покрај возилото, противпожарната единица ќе добие и специјални заштитни опреми од шумски пожари. Имаме комплет униформа, специјална униформа за гасење на шумски пожари, бидејќи со нашата униформа која е за секојдневни урбани пожари, тешко се справиме во шумските терени. Инаку, во поглед на пожарите, противпожарната единица Штип годината што ја измина ја оценува како успешна и со намален број на пожари, но со интервенции на зголемен број на сообраќајни несреќи. Пораките и апелот за новогодишните и божиќните празници од пожарникарите остануваат исти како и секоја година: да се внимава со средствата за греење, за да не дојде до несакани последици, како и со пиротехничките средства.